Овозможено од Пакомак, заедно за почиста животна средина. И знам дека две недели пред нашиот концерт Лепа Брена имаше на стадион и баш отидов да видам како изгледа тоа стадионот све и викам, не, добро е да слетаме со хеликоптер. Она имаше некое кранче оние од електродистрибуција за мењање сијалици, па као у публиката, ама тука у први ред, не, немаше ништо. И му викаме, отидовме кај министеров, кај Фрчко и викаме, абе, Со оваа цел отидовте? За Баш да за да се бараме праша? хеликоптер, за да, дали може да ни дадат хеликоптер, за да слетаме со хеликоптер на стадионов. И он вика, бе, не знам, вика, чекај, имаме да прашам. И се јавува кај премиерот тогашен, кај Бранко, и на муабетот овој му вика, абе, само еден, ние ако падне, што ќе правиме, демек? Па као и на Лепа Брена ни го барале за Брена, не го дадовме, ама викам, добро, сега, ние сме наши, и ни го дадоа, така ни го дадоа. Ќе те потсетам, Бане, знаеш како беше? Он вика, Бранко Црвенковски, премиер. Премиерот, и му добро. Вика, па дај им. И вика, како да им давам, еден имаме. И вика, нели два имаме, едниот е расипан. Ај! И од тоа Бранко му вика, па добро, вика, за тие 2 сата, ако се случи нешто, вика, нека иде све у три лепе, еве га. Така беше муабетот, да.